На крстопат од животот, што понатаму, матурантите завршуваат со средното образование и веќе ги кројат првичните планови за во иднина. Деновиве со пригодни свечености, тие ги одбележуваат матурските денови. Канал Плюс деновиве беше меѓу матурантите. А понатаму, за моето понатамошно школување планирам овде во државава. Мислам дека барем малку од малку има условите да овде да студираме. Најпрво јас сакам да се заблагодарам на нашите професори кои што 4 години ни овозможија и ни дадоа знаење. Задоволна сум од ова училиште, понатаму планирам да студирам овде во државата, но сѐ уште не знам точно каде. Штипските матуранти не сакаа да зборуваат пред камери, но велат дека иднината во школувањето ја гледаат во Универзитетот Гоце Делчев, а дел од нив иднината ќе ја продолжат во странство. Во ек на матурските прослави, од истокот најпрво прославија Пробиштипјани со традиционално дефиле во центарот на градот. А од вечерва интензивно продолжува прославувањето на матурската вечер. Шармот на полнолетството дефилираше по главните улици низ истокот. Средните општински и стручни училишта го вратија шмекот на традицијата од пред неколку децении. А по повод престојните матурски денови од СВР Штип апелираат до сите матуранти да внимаваат да не возат во алкохолизирана состојба, односно убавите моменти да не бидат уништени со една погрешна и непромислена постапка. Од страна на училиштата да им овозможат превоз на матурантите до местото на прославата во содејство со полицијата, за да истите не управуваат возила, мотоцикли и слично, бидејќи истото се коси со Законот за безбедност во патниот сообраќај, како почетници возачи за оние кои што имаат возачки дозволи. Од страна на родителите да не им дозволуваат да управуваат возила на самите прослави, туку да бидат превезени од родителите или да користат такси превоз од домот до училиштето и до ресторанот до домот. За матурантите самите прослави да ги прослават на достоинствен начин, да се воздржат од прекумерна употреба на алкохол, цигари и други субстанции. Полициските патрули ќе бидат насекаде каде што се одржуваат матурските прослави и ќе ги контролираат сите учесници во сообраќајот.